Почитувани сограѓани, нема сектор во Македонија за кој што не може да се каже дека е најдиректно изложен на штетните последици од епидемијата. Пред се здравствениот сектор, безбедносниот, економијата. Епидемијата ги стави на тест сите, и државата, и граѓаните. Државата е таа која што мора да одговори на предизвиците, за да ги заштити граѓаните, за да ја исполни својата цел на постоење. Граѓаните пак мора да бидат главна потпора на државата, за таа успешно да се справи со предизвиците. Борбата со епидемијата е момент кој што мора да ја зајакне таа врска. Во овие моменти мора да се надмине суетата. Мора да се надминат разликите. Во овие моменти мора да се покаже сплотеност. Граѓаните сега мора да бидат слушнати. Тие бараат и очекуваат силни институции и систем. Сега мора да се помогне на безидејната власт. ВМРО-ДПМНЕ е партија која почива на народот и која што го слуша народот. Затоа отворивме директна линија, вашите проблеми заеднички до решенија. Затоа што ја сака Македонија, за вас. Вашите писма веќе се разгледуваат од комисиите и од нив се создаваат предлозите кои ќе ги предочиме на власта. Дајте ни ги вашите предлози, решенија. Размислете како полесно заедно да го пребродиме ова време и од него да излеземе посилни, затоа што ја сакаме Македонија.